Четири села од Карбинската општина два дена останаа без вода. Причина е ненајавеното исклучување од струја на дел од водоснабдителните пумпи на јавното претпријатие Плачковица, која кон ЕВН има заостанат долг од 15 милиони денари. Направивме спогодба да оние долгови од минатото, каде што ги затекнавме и ние како ново раководство, некаде од 2012 година до 2021 година, се долгови од над 15 милиони денари и се прифатени од страна на општината и тековно по еден динамички план, претходно составен од нас, ќе се исплаќаат во годините кои што ќе престојат. Меѓутоа, жална е оваа слика за јавните претпријатија, затоа што ниту државата, ниту институциите не најдоа начин да ги решат овие проблеми. Големата сума ќе има последици врз работењето и плановите на општината, односно ќе следи прекројување на некои ставки од општинскиот буџет. Апсолутно ќе мора да има, затоа што парите предвидени за проекти, за капитални инвестиции, сега ќе мора дел од тие пари да се предвидат за стари долгови кои што претходното раководство или претходните раководства на општината и на јавното претпријатие ги направиле во огромни размери. Се работи за долг од 15 милиони денари од 2012 година до 2021 година, каде што неколку спогодби тогаш биле направени за надминување на овој проблем, меѓутоа не се испочитувани од страна на тогашното раководство. Освен Карбинци, ЕВН од системот исклучи и други јавни претпријатија од регионот што се соочија со истите проблеми, а сходно на тоа без вода останаа повеќе села.